Секоја етапа на развојот има своји белези, а тие кога е во прашање стопанскиот живот на републикава во последниве 4 години, во периодот меѓу 6-тиот и 7-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Македонија, се карактеризираат со континуиран општествено-економски подем и со забрзан развој на самоуправните општествени односи. Тие елементи битно влијаја врз проширувањето на материјалната основа, врз подигањето на нивото на развиеноста на републикава и на стандардот на работниот човек. Времето меѓу конгресите е релативно краток период, но сепак доволен за квалитетно менување на ликот на републикава. Може би ние, како актери на сите тие промени, нивната динамика неа уочуваме доволно, окупирани од секојдневните настојувања да се постигне повеќе. Меѓутоа, доволно е само да се погледне што е се направено, и тогаш резултатите ја добиваат својата вистинска димензија. Тие се уште позначајни ако се знае дека се остварени во сложени услови на стопанисување. Но сепак, творечкото ангажирање на работникот самоуправувач, на членовите, организациите и органите на Сојузот на комунистите, придонесе да се оствари на тамошен пораст на општествениот производ во републикава. Сето она што се произведува и што се дава како услуга, годишно растеше со стапка од 5,4%, а во општествениот сектор со близу 7%, така што општествениот производ реално се зголеми за околу 17% и достигна приближно 22.000 динари по жител. Истовремено, националниот доход бележи зголемување од 11,2%. Во остварувањето на ваквите позитивни движења, сите стопански области ја одиграа својата улога, но сепак индустријата представуваше основен носител на вкупниот растеж, учествувајќи со 49% во порастот на општествениот производ. Во последниве 4 години, според податоците на Републичкиот завод за статистика, обемот на индустријското производство во Македонија е зголемен за 30%. Истовремено, а тоа мора посебно да се истакне, во основа се остваруваа необходните структурни промени во индустријата, без друго важни за натамошниот развој. Остварувањето на забрзан развој на базните индустријски гранки создаде предуслови за значајни промени во асортиманот на индустријското производство за забележлив подем на преработувачката индустрија. Ориентирајќи се во своите програми кон производи со повисок степен на финализација, денес во оваа област успешно работат многубројни капацитети во металската, електроиндустријата, хемиската, текстилната и дрвната индустрија со современа техника и технологија, во кој застапеноста на автоматските и полуавтоматските машини изнесува повеќе од 80%. Ваквата ориентација во развојот создаде можности за производство на повеќе од 9000 тони алуминиумски профили и конструкции, 7000 тони делови за моторни возила, запченици и воздушни сопирачки, 150000 фрижидери, мали електромотори, трансформатори, 1300 автобуси и така натаму и така натаму. Повеќе од овие организации на Сдружен труд, како Алумина, фабриката за автобуси 11. октомври, капацитетот за воздушни сопирачки и други, прераснаа во најголеми и единствени производители од таков вид во земјата, а автобусите, алатните машини, алуминиумските конструкции и други производи станаа значаен извозен потенцијал од Македонија. Не помалку значаен е и развојот на текстилната индустрија, во која повеќе од 30.000 работници остваруваат 16% од општествениот производ во републикава. Вложените средства за изградба на капиталниот проект Хемтекс Политекс од 1.500.000.000 динари за создавање суровинска база и преработувачки капацитети, како и многобројните реконструкции и модернизации во Охис, Тетекс, Македонка и така натаму, придонесува за значаен пораст на индустријското производство во оваа област од 12%. Високосериското производство и зголемената продуктивност на трудот, дури за 16%, придонесува за успешно вклопување на оваа гранка во меѓународната поделба на трудот, а текстилот во вкупниот извоз од републикава учествува со 15%.
Кога ги апострофираме постигнатите резултати во растежот на индустријското производство, нужно е да се спомене изградбата на поголем број стопански капацитети, уште како значајни за нашиот иден производствен потенцијал. Со залагање на сите субјективни сили, денес во Македонија се градат повеќе важни електроенергетски објекти. Веќе е пуштена во пробен погон првата термоелектрична централа во Македонија на течно гориво со инсталирана сила од 210 мегавати, што е еднакво на сегашното вкупно производство во Републикава. Во изградба се и термоелектричните централи Осломеј и Битола, со што стопанството во Македонија ќе може од собствени извори да задоволува 70% од потребите од електрична енергија. Во овој период се изградени многу електродистрибутивни објекти, далноводи и трафостаници, што е мощно важно за квалитетното стабнување со електрична енергија. Сето тоа јасно говори за значајниот подем на оваа, би рекле, стратегиска стопанска гранка. Паралелно со изградбата на капитално интензивните стопански објекти, како што се Фени, Рудникот Бучин, Рафинеријата и други, во последниве неколку години се вложуваат напори за позначителна замена на увезуваните суровини и репроматеријали со домашни, особено онаму каде што постојат навистина реални можности. На овој план веќе се постигнати одредени резултати. За илустрација, безалкалното влакно што досега се увезуваше, ќе се произведува во новоизградената фабрика во Гостивар. Слични примери има во текстилната, хемиската индустрија и други. Овие зафати не само што значат збогатување на производствените програми, постабилен пласман и помала зависност на стопанството од увоз, туку позитивно ќе влијаат врз платниот биланс на Републикава. Посебно е забележлива обштествената ангажираност меѓу двата конгреса, кога е во прашање реализацијата на политиката за порамномерен развој и динамизирање на материјалното производство во стопански недоволно развиените подрачја во Македонија. Токму во овие региони се градат доста капацитети, кои поврзани со веќе афирмираните организации од нашава и од другите републики, успешно се вклопуваат во системот на проширената репродукција. Напоредно со тоа, суштинските зафати во самоуправното поврзување и изнаоѓањето најприфатливи решенија во развојот во меѓуконгресниот период придонесоа да бидат остварени значени резултати во промената на стопанската структура во овие комуни. Така, обштествениот производ во овој период се зголеми за 19,2%. Бројот на вработените е за 10% поголем од просекот во Републикава, а само 3 од вкупно 14 недоволно развиени општини остваруваат ниво на развиеност под 50% од републичкиот просек. Остварениот широк фронт на инвестициони вложување на овие подрачја придонесе за активирање на повеќе од 150 индустријски објекти, чија пресметковна вредност постигна 5 милиарди динари. Сиви овие резултати представуваат основа за натамошно афирмирање на политиката за надминување на разликите во развиеноста меѓу одделни региони во Македонија. И земјоделското стопанство во Републикава во овој период постигна вонредни резултати, а со тоа се создадени услови за натамошно уште поинтензивно користење на она што го нарекуваме наши компаративни предности – плодната земја и сонцето. Денес веќе може да се говори за современо земјоделство во Македонија, за остварување на стремежите да се создаде една целина од примарното производство до финализацијата. Со добро насочената аграрна и долгорочна инвестициона политика во крупни објекти, со изградбата на хидромелиоративните системи, како и со промената на структурата на производството, земјоделството е се поблиску до конечната реализација на обштествениот план за развој на агрокомплексот до 1980 година. Постигнат е континуиран развој, за што доволно говори податокот за годишното зголемување на физичкиот обем на земјоделското производство од 8,5%. Ако малку навлеземе во детали, ќе видиме дека од нашите житородни полиња не е веќе редкост приносот од 9000 килограми пченица по хектар или од над 25000 килограми грозје по хектар. Тоа е резултат на механизираноста на земјоделското производство и на употребата на современи агротехнички мерки. Во последниве 4 години, на пример,
бројот на тракторите е зголемен од 4000 на близу 13000. Сега има 1800 комбајни, а потрошувачката на минерални ѓубриња достигна 100000 тони годишно. Истовремено, продолжи изградбата на системите за наводнување и во Македонија од нив сега може да се наводнуваат над 140000 хектари. Со проширувањето на детаљната каналска мрежа, значително ќе се зголемат можностите за наводнување по големи површини. Кога говориме за компаративните предности, мора да се спомене производството на ориз, тутун, овошје, градинарски култури, грозје, вино. Тука примарното производство достигна ниво кое не само што ги задоволува домашните потреби, туку останува и за извоз. Посебно тутунот од Македонија, кој учествува со 65% во вкупниот југословенски извоз. Јужните делови на Македонија, а и другите краишта што се под системи за наводнување, се повеќе стануваат расадник за градинарско производство. Со годишно производство од над 150000 тони домати, 105000 тони пиперки и друг зеленчук, е создадена суровинска основа за нашата конзервна индустрија. Во оранжерийското производство во последниве години се уочливи импозантни резултати. Пред 3 години имаше само 90 хектари под оранжерии, а до крајот на годинава ќе има 240 хектари, од кои се очекува производство од 19000 тони домати, краставици и пиперчиња. Овоштарници секоја година има се повеќе, а од 20000 хектари колку што ги има денес, се произведуваат 120 до 140 тони разно овошје. Посебен белег на нашава република и даваат лозарството и винарството. Лозовите плантажи се протегаат на над 32000 хектари, а годишно се произведуваат близу 240000 тони десертно и винско грозје. Винарските визби стануваат претесни да го примат целиот род, па затоа се гради нова централна визба во Кавадарци и се прошируваат постојните во другите комбинати. Кога говориме за земјоделството, треба да се спомене и индивидуалниот сектор, кој представува огромен, но се уште недоволно искористен потенцијал. Сепак и овде, особено во последниве години, меѓу двата конгреса, процесот на социјалистичката трансформација е се повидлив. Индивидуалните земјоделци се повеќе се здружуваат и се вклучуваат во самоуправните доходовни односи. Во последниве 4 години, со подобрата кредитна политика, индивидуалниот земјоделец се повеќе станува стоковен производител и игра значајна улога во стабилизацијата на вкупните економски движења. Последниве години се значајни не само за примарното земјоделско производство, туку и за неговата финализација. Се повеќе се прават напори да не останеме класично суровинско подрачје, па затоа се повеќе се инвестира во преработувачки капацитети. Од 1974 година до денес, во Македонија се изградени и се пуштени во работа близу 100 објекти за примарно производство и финализација. Позитивните структурни промени во најважните стопански гранки, особено во индустријата и во земјоделството, покрај другите елементи има одраз и врз увозно-извозната активност на републикава. Проширувајќи ја стопанската соработка со голем број земји во светот, низ квалитетно нови форми на деловно-техничка и кооперантска активност, Македонија го зголеми обемот на надворешно-трговската размена за 14,8%. Значајни резултати и зголемувања бележи и нестоковниот девизен прилив, пред се од странскиот туризам, од сообраќајните услуги во меѓународниот превоз и транзит, како и од обемните работи што нашите градежници ги изведоа во странство. Хроничарите што го следат стопанскиот живот на Македонија во овој период со право можат да забележат. Социјалистичка република Македонија асоцира на огромно градилиште. Во сите подрачја од републикава никнат нови стопански објекти, се реконструираат и се модернизираат постојните. Некои веќе се завршени, други се во фаза на изградба. Некои веќе споменавме, а не сме во можност тоа да го сториме со сите. Доволно е да се рече,
дека во меѓуконгресниот период се градеа или се градат над 800 стопански објекти. Според тековните цени, во нив се вложени над 29 милиарди динари. Покрај собственото учество на работните организации, во финансиско-кредитните конструкции на инвестиционите зафати, битна улога одиграа и деловните банки, пред се Сдружената стопанска банка, која со своето трансформирање настојува што повеќе да се доближи до Сдружениот труд. Во нестопанските дејности се инвестирани 7,8 милиарди динари. Изградени се нови училишни простори, нови капацитети за здравствена и социјална заштита, што овозможи нејзино значително подобрување и опфаќање на близо 400.000 деца и младинци во училишните установи. Ваквата активност создаде можност за отворање нови работни места пред се во обштествениот сектор, каде што годишната стапка на зголемување на вработеноста во последниве години изнесува повеќе од 5%. Во минатата година 20% од вкупното население на Македонија остваруваат личен доход од работен однос во обштествениот сектор, така што бројот на вработените во Републикава достигна 364.000 лица. Што е особено важно, структурата на вработените од година во година квалитетно се подобрува и постојано се зголемува бројот на квалификуваните и високообразованите стручни кадри. Ваквите резултати во материјалното производство влијаја врз реалниот пораст на животниот стандард на населението. Со близу 36.000 новоизградени станови во последниве години се надминати сите досегашни рекорди во стамбената област и значително е подобрен стандардот на станувањето. Промената во начинот и стилот на живеењето на нашите работни луѓе е особено видливо. Порастот на куповната моќ и се подобрата снабденост со стоки за широка потрошувачка придонесува во домовите на граѓаните да се најдат најсовремени апарати. Од 1974 година наваму, во нашава република просечно годишно се купуваат по 24.000 фрижидери, по 18.000 машини за перење, по 22.000 телевизори, по 16.000 радиоприемници и така натаму. Луѓето од прометната сфера прават видливи напори оваа гранка да оди во чекор со времето. Денес во Македонија има 7.000 продавници, или 1.000 повеќе отколку пред 4 години. Повеќето од нив го носат белегот на модерното и современото. Доволно е да се погледнат 12 нови стоковни куќи лоцирани во повеќе градови во Републикава, проширувањето на трговскиот центар во Скопје и новиот трговски комплекс во Штип, што беше даден во употреба пред десетина дена. Сите овие објекти и уште 114 нови самопослуги внесоа новини не само во начинот на снабдувањето, туку и во животот на граѓаните воопшто. Во сите места во Републикава сега има се. Како резултат на сеопштиот материјален и обштествен развој на Македонија, внатрешната трговија во вкупниот обштествен производ на Републикава учествува со околу 20%. Остварениот промет расте со просечна годишна стапка од 12%. Во тек е така нареченото хоризонтално поврзување на трговските организации и како резултат на тој процес, во Струмица, Охрид, Струга, Штип, Гостивар, Тито Велес и во Неготино се создадоа единствени организации. Тоа создава услови и за квалитетно нови односи во поврзувањето на средствата и трудот меѓу производните и прометните организации на Сдружен труд. Кога говориме за прометот и стандардот на населението, неопходно е да се спомени следниот податок. Во последниве 4 години, во Македонија просечно годишно се купуваат по 10.000 патнички автомобили. А карактеристика на овој период е изградбата и реконструкцијата на републичката патна мрежа. Македонија се здоби со 1026 километри нови или осовременети патишта, од што 783 километри од републичка важност. Да споменеме само дека беше дадена во употреба западната магистрала, а започне изградбата на првата фаза од делницата на автопатот Братство Единство низ нашава република, потоа на патот Македонски брод Кичево и Куманово Свети Николе. Со забрзано темпо се градат и патиштата од четврти ред. Во овој период дојде и до значајно осовременување на железничкиот сообраќај. Електрифицирана е пругата Скопје-Белград,
и завршуваат подготвителните работи за електрификација на пругата кон Гевгелија. Набавени се повеќе електрични локомотиви, а моторните возови ги заменуваат дотрајните шинобуси. Да ја споменеме изградбата на железничката станица во Скопје, која кон крајот на годината треба да ги прими првите возови и патници. Значаен е и развојот на поштенско-телефонско-телеграфскиот сообраќај. Обемот на услугите за последниве 4 години е зголемен за 36,2%. Нов импулс во развојот на овој сообраќај ќе даде Центарот за телекомуникации во Скопје, кој деновиве ќе биде предаден во употреба. Тоа нема да значи само 22.000 нови телефонски приклучоци, туку и подобрени врски со поголемиот дел од републикава и земјата. Изминатите 4 години беа особено плодни за туристичко-угостителското стопанство. Беа изградени 9.000 нови легла во комерцијалните капацитети, а новите хотели Метропол и Инекс Дрим на Охридскиот брег, Бистра во Маврово, Монтана во Крушево и хотелите во Битола, Прилеп, Кичево, Ресен, Берово, Неготино и во Кумановска бања придонесоа за подобро и посовремено сместување на туристите и деловните луѓе. Во една олку кратка емисија, навистина е невозможно да се прикаже целокупниот материјален развој на Македонија. Но се надеваме дека и од ова се добива впечаток за напорите и постигањата на работните луѓе. Во предизборниот и предконгресниот период, често имавме можност да се увериме во готовноста на комунистите и на работните луѓе за нови напори, за нови постигања. Предстојните конгреси несомнено ќе дадат нови насоки и нови импулси во настојувањата работните